Градот Скопје после повеќе децении денеска започнува со реконструкција на главната улица која што е на граница помеѓу општината Бутел Чаир и длабоко навлегува во општината Шуто Оризари, улицата Индира Ганди. Денес ги започнуваме градежните активности во должина од 1100 метри, ќе биде целосно реконструиран и коловозот и делови од тротоарите со цел да обезбедиме добра инфраструктура, особено во општината каде што, за жал, живеат најголем број на социјално загрозени лица. Ние сме должни како институции да овозможиме што е можно подобра инфраструктура со цел да овозможиме граѓаните да ги подобрат условите на нивното живеење. Работата овдека ќе трае 30 дена, вредноста на градежните активности е околу 16 милиони денари и ги изведува градежното претпријатие Бетон. Ќе имаме во текот на овие 30 дена посебен сообраќаен режим и ги замолувам граѓаните да го почитуваат тој посебен сообраќаен режим, затоа што на крајот на денот подобрувањето на инфраструктурата е за доброто на секој од нас. Гледате дека градот Скопје во текот на оваа сезона започнува интензивно со реконструкција, меѓутоа истовремено и со градба на нови булевари, на нови коридори, реконструкција на постојните улици. Тоа е нешто што ќе стане редовна пракса до крајот на мојот мандат, нема да сопреме. На неколку наврати во минатото кажував дека работиме стратешки за градот, ги направивме главните планови, сега влегуваме полека во нивната имплементација. Скопје заслужува многу подобра инфраструктура од таа што ја затекнав јас кога дојдов како градоначалник и тоа е нешто што перманентно ќе го работиме и ќе го подобриме, затоа што скопјани едноставно заслужуваат многу повисоки стандарди за живеење од оние кои што ги имаат досега.